Добра вечер и ова вечер! Македонија во последно време станува се поопуштена држава, или поточно кажано распуштена, што му доаѓа исто ако не се земе во предвид незначителната разлика во префикс. Се распушта се и се што. Се распушти парламентот, се распуштаат училишта, се распуштаат фабрики, се распуштаат работници, се распуштаат СДСМ, се распуштаат жени. Таму негде околу 10 јуни се распуштаат и децата. Да распуштиш нешто или некого во принцип значи да го ослободиш, да му дадеш простор да дише и да прави што сака. Изјави во интервју за нашата телевизија познатата скопска распуштеница, председателка на Македонската унија на распуштеници, која сакаше да остане анонимна. Сепак, на крајот таа додаде. Распуштањата во Македонија даваат надеж дека и илјадници распуштеници во Македонија конечно ќе можат да се гордеат со својот статус, што досега не беше баш популарен и за гордење. Напред распуштеници! Кога веќе нашата татковина стана распуштеница, тогаш не гледам причина зошто ние, Сдружение на искусни распуштеници, не би можеле да ја доведеме кон нови перспективи и светла иднина. Во Македонија врие од распуштеници. И нивните искуства оваа земја мора да знае да ги искористи максимално ако сакаме влез во Европа и решавање на спорот за името, тврди председателката на Унијата на распуштеници и продолжува. За почеток даваме предлог. Кога веќе државата официјално е распуштена заедно со парламентот, да се распуштат и сите останати граѓани кои досега немале можност да бидат распуштени, а особено ова се однесува на жените политичарки, вклучувајќи ги и во власта, и опозицијата. Нова изјава веднаш реагираше до вчерашната претеничка Силвана Бонева, која рече: «Ние жените на ВМРО-ДПМН сериозно ќе го разгледаме овој предлог, кој сега за сега ни се чини разумен и во најскоро време ќе донесеме одлука за исто». Нешто слично изјави и Мери Младеновска Георгиевска Гонзалес од таборот на најголемата опозицијска партија, која изјави: «Да се биде распуштеница не е шега, тоа е состојба на свеста, начин на постоење од повисок ред и сите треба да се стремиме кон него». Одиме надвор да видиме што нашите граѓани мислат за распуштањето и распуштениците. Па како би требало? Према стандардот што ќе према парите, убава дотерана, домаќинка. Како? Како мене? Убава дотерана, ама не е тоа тоа. Треба да има нешто посебно. Па да е вработено, да има пари пуно. Надворешниот изглед не е многу битен, однака. Да има нешто пред се, да е однака интелигентна. Да буде школована. Да се не задржава до 2-3 по ресторанима. Памет многу не треба, душа треба. Пред се треба да одговара на условите на секојдневниот живот. Треба да е фина, згодна и културна. Тоа беа граѓаните. А еве го и Силјан Штркот. Господине Силјан, од каде вака, што има ново? Многу работи, баца. Секаде од светот доаѓа потршка за бранот распуштање што ја зафати Македонија, бацка. И меѓу првите кои што упатија поддршка кон Македонија како распуштеница, а особено кон македонските распуштеници и жени кои допрва тоа ќе станат, е до вчерашната прва дама на Франција, бацка, бившата сопруга на францускиот председател Саркози, со која до предмалку, бацка, имав прилика да разговарам во 4 очи, бацка. Ей, машала, ей. Машала, машала, и? Што рече та? Што ми рече? Слушај, бацка. Чекај, чекај да ставам шеширов само. Што ми фали мене што сум распуштеница? Супер ми е. Еве те запознав тебе и многу други како тебе. О, ла, ла. Навистина ти... тоа е по-добро од кога да правам компромиси со... ординарна бутала, како што е мојот бивш маш. И да коалицирам со него во името на некоја лажна хармонија
i spokojstvo. Nema. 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 Na ovoj beli svet poubavo devojče od Franz Makedonče. Ulala. Ulala. Gledaš koliko sam podgotvena. Kažimo gotova na tvoj razpušten narod. Neka ne se sekira, tako slobodno neka se razpušti, eve kako mene. I ušte poveke da se razpušti. A od mene i od drugite francuske razpuštenici ja imat maksimalna ta podrška da ista do krajne svoja ta raspuštenost, raspuštenost, ulala! Parlamentot ne je parlament ako ne se raspušti i ženite ne se ženi ako ne se raspuštenici. O, Siljan, mon amour, ulala! Ej, Backa, така ми каже и жената ќе се унесвеста ме, Бацка! Најсериозно ова ти го каже? Абе, не те лажам, така ми каже! Машала! Машала, машала. И каде сега? Баце, ајде одам, јас малку да се одморам, зашто разговорите со бившата прва дама на Франција беа на вистина долги и напорни, Бацка. Баце, у ревуар, Баце! Сава, Баце! Сава! Гледаш колку сум се распуштил! Е, ај, чао, Бацка! Чао! У ревуар, ве! Неверојатно. Па, еве сега не ни празник утре, као ден на трудот. Нешто за јадење, нешто посебно така за носење. Па, убава кола, стан така нешто. Кола, нека е добра. Стан. Јахта. Ете, мили мои, тоа беше Силјан Штркот со неговите француски авантури. Ојч, не ме бидува во последно време. Аве се околу мене се распуштило. Еве, дури за воеве ми се распуштиле. А нема кој да ги затегне. Ја, гле тука. И тука, гле. Еве, и овде се распуштиле. Разбрав, црна рапина е распуштил сестра ми. Сега и таа е распуштеница и кој знат сега каде и со кого акат. О, тешко мене кутри од кога нема кој да ме натегни. Мислите, нема кој да ме затегне, господине Болендојчин? Да, де, мислам, немат кој да ме преврза со завоиве, зашто коски вечиниш, ќе ми се распаднат кокула од карти. Што така? Остеопороза, бе, машко, остеопороза. Значи, тоа е болеста која што боледуваш 3 години, како што пишу, нели, за тебе? 9, машко, 9! Цели 9 години! А зар не гледаш на колку стаклени нозе ти стојам? Јас уедно кутро стаклено чуече, кој еден ден ке прснет како стаклено шише на мраз. Колку ми е тешко да знаеш. Добро бе, да му се не види. Добро, гледаш дека камерите се уклучени. Кукај на некој друго место, ајде. Ајде, одам, машко, одам. Одам ако воопшто ми тргне од рака да стигнам до вратана. Ајаве, си скршив цебета тез. Па што знам за јапонка, кинескиња? Може со
со Јапонка, може. Жута? Зато што се многу вредни, многу се способни, мислам. Со црнкиња, дефинитивно. Црнкиња. Во кои Јапонки? Бог да чува и да брани. Кој го вика, кој не запустува овака? Абе фрла у депресија, бо пати, јас сум сега паднат. И сега со вестите да продолжам. Ми треба нешто да ме крене, да ме дигне нешто. Синко, еве ти еден стимул од мене. Фала ти, дедо Перуне. Ме подмладе за 10 години, ей. Ми ја врати, бре, волјата за живот. Туку, ајде да ни кажеш временската прогноза за утре. Распуштено, лигаво, никакво. Ке пливаме вокал до гуша. Нема да можат ни со кука да не најдат, ако и воопшто не најдат. Распуштеното време со себе носи огромна влажност и притисок на живење. Затоа е препорачливо, додека е време, луѓето да изработат арки, како она на другар ми дедо Ное, за ако дојде потреба да можат да отпловат и никогаш да не се вратат. Е од мене толку. А се вика капетанот, меѓутоа не се знае. Глувци да. Никој нема. То не месите. Поверадно, онај кој управля капитен брода. А ја би први, значи, ушел у дубини. Тој ќе преживе. Срекни да. Народот не постеден. Благодареме, Перуне. А тука негде го завршуваме времето денес телевизија. До следното гледање, пријатно, доколку во меѓувреме не се издавиме како пајерци. Доби, доби.